Во петокот во салата на Мултикултурниот центар во Кочани, Општина Кочани организираше јавна расправа по нацрт буџетот за 2022 година. Во присуство на граѓани, претставници на здруженија, клубови и институции, општинските служби ги презентираа буџетските проекции преку повеќе програми. Интересот на граѓаните беше насочен кон прашања од различни области што се во надлежност на локалната самоуправа, за организирањето и развојот на Кочани како културен центар на Истокот, искористувањето на геотермалните води и урбанистичко планирање, решавање на проблемот со паркирање преку изградба на катна гаража, но и воопшто за сообраќајни проблеми и навики што треба да бидат надминати. Дел од граѓаните се интересираа за заштита на животната средина и планираните локации за пошумување, за комуналното уредување на делови од лесна индустрија и за начинот на одржување на патните релации со руралните населени места во Кочанско. Претставници на лица со попреченост побараа обезбедување соодветен пристап за инвалидните лица и примена на решенија на јавните прометни површини за слабовидните лица. Поздравувајќи го граѓанскиот одзив за придонес во буџетското планирање, градоначалникот Љупчо Папазов истакна дека предлозите ќе бидат разгледани и земени во предвид и ги повика сите заинтересирани и во текот на оваа седмица да ги достават своите мислења и предлози електронски или преку едношалтерската канцеларија. Во овој период јавноста ќе има можност и за увид во нацрт буџетот за 2022 година преку веб страницата на Општина Кочани.